Од 9 до 15 декември. Супер понуда за супер недела во Tinex. Ајдамер Royal Dam 1 килограм 249 денари плюс 100 поени. Детерген за алишта Персил 8 килограми 549 денари и тоалетна хартија Палома 89 денари плюс 50 поени на вашата поен плюс картичка. 25 години инспирирани од вас. Tinex.